Според првите неофицијални податоци, Ѓорги Иванов во Општина Кочани освои 10.628 гласа, наспроти Стево Пендаровски со 8.291 глас. Во Виница кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ стигна до бројката од 6.007 гласа, пред кандидатот на СДСМ кој остана на 3.343 гласа. Најубедливата победа Иванов ја издвојува во немалата општина Зрновци, каде освои 1027 гласа наспроти скромните 401 на Пендаровски. Повеќе од двојна победа Иванов оствари и во Чешиново Облешево со добиените 2392 гласа наспроти 1173 на Пендаровски. Убедливите победи и со односот на гласовите на одредени избирачки места за многумина представуваат изненадување, бидејќи најголемите оптимисти во ВМРО-ДПМНЕ не очекуваа во Кочани да се направи разлика од околу 2300 гласа. Но гласачите веројатно ја препознаа скромноста на Иванов и тимскиот дух во работењето на домашен и меѓународен план, наспроти дезориентираноста на опозицијата која остави Пендаровски сам да освојува гласови. Може би изненадувачки се и околу 150 гласа што овде ги освои Илјас Халими, како представник на албанската партија, во услови кога во Кочанската Котлина нема соодветен број албанско население. Позитивната и осмислена кампања на Гром, предводена од Стефче Јакимовски и кандидатот за председател Зоран Поповски, им донесува близу 1200 гласа, но сето тоа е далеко од потребното за квалификации во вториот круг. Ваквиот исход покажа дека демократијата во Македонија се уште не е подготвена за трета опција, или пак електоратот е освестен по неколкуте неуспешни обиди на политичарите и групации кои своевремено се обидоа да го обојат црно-белиот политички свет, но и самите брзо се претопија во него.